Од она што сум информиран од министерот, процедурата е веќе започната за 350 нови вработувања во здравството, главно на лекари, медицински сестри, ки има и други профили, како лаборанти, физиотерапевти и слично. Процедурата е веќе започната и се очекува некаде следната недела да излезат првите огласи. Имено, овие вработувања ќе одат различно, секоја здравствена установа ќе се објавува оглас за себе. Значи нема да одат групно, нема да одат во еден оглас 350, туку секоја болница, секоја јавна здравствена установа, онолку колку што треба да вработи луѓе, за нив ќе објави собствен оглас и првите огласи ќе бидат објавени следната недела и ќе течат во наредните 2-3 недели. Тоа ќе значи силно зајакнување на македонското здравство, поддршка на пациентите поголема, подобра услуга, а и за многу здравствени работници ќе значи можност за нивно вработување и решавање на нивниот проблем со невработеноста.